До 25 декември трае рокот за поднесување барања за финансиска поддршка за органско производство, како и за аплицирање за финансиска поддршка за произведени и продадени градинарски и овошни култури во преработувачки капацитети и винско грозје во регистрирани капацитети за производство на вино во Република Македонија. Според Платежната агенција, барањата се поднесуваат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Во однос на органското производство, може да се аплицира за преработки на органски производи и производи во преод од домашно производство, вклучувајќи и доработка и пакување само никнати видови со органско потекло, трговија или извоз на свежи и преработени органски производи и производи во преод од домашно потекло, стручна контрола и сертификација, како и за анализа на својства на почва и производ кои земјоделски стопанства имаат извршено агрохемиски, педолошки или анализи на остатоци од пестициди, тешки метали и други материи во почва и во органски производи во 2017 година. Детални информации може да се добијат во подрачните единици на МЗШВ и на веб страницата на Министерството. Органските производители од југоистокот велат дека сѐ повеќе расте интересот за овој тип на производство. Значи, тие треба да се обратат до сертификационото тело, каде ќе добијат инструкции како на полесен начин да може да стигнат до сертификатот за органско производство. Предвидено е да овие површини кои не се користени подолго време, односно нема култура која претходно е засадена на нив, за тие површини се скратува периодот на конверзија. Односно, ако за овоштарство, еве, ни треба 3 години за следливост на површината, овде е 2. За градинарство, ако е 2 години, овде е 1 година. Значи, сите оние што сакат да добијат сертификат за органско производство и имат такви површини кои претходно не се обработувани, да обезбедат докази, слики, видео и такви материјали, да ги предочат до сертификационото тело, за да може 1 година да се скрати периодот на конверзија. Минатата година во Македонија имало регистрирано околу 550 органски произведувачи.